Како тоа е една од најурбаните скопски населби, општини, општина Аеродром, стана извор на булинг, извор на непријатни инциденти на врсничко насилство. Жителите од оваа општина се жалат во нашата редакција дека често се принудени да слушаат во вечерните часови, посебно во викендите, многу непријатни ситуации и да бидат сведоци на многу немили настани. Се жалат во општината, се жалат кај надлежните, но не добиваат одговор. Ова е една од местата, една од локациите во општината каде што се собираат младите луѓе и како што сведочат нашите читатели, односно жители на оваа општина, група на деца доаѓаат од околината, односно од други населби, од други општини, доаѓаат со автобуси овде, претежно машки лица, машки малолетни лица кои што дел од нив носат и оружје од типот на ножеви, напаѓаат, вознемируваат девојчиња и се случуваат многу инциденти. Велат жителите кои што живеат во околината, како што гледате ова еден блок препон со згради, дека не можат да спијат во вечерните часови и како што сведочат дури овие малолетници им ја буткаат цената на становите. Кажете ми, каде ја гледате вината во врска со врсничкото насилство и видеото кое што се појави? Во родителите. Во родителите? Да, во родителите. Во воспитувањето. И во родителите, и во децата, и во сите три. Одговорност на родители, првенствено, па потоа се сведува и до самите деца, нормално нивната едукација, начинот на кој живеат, функционираат и така. И у родителите и околината. Не секад детето криво важно и со тие што се дружи каков е ово она. Ја не сум бил некој што се тепа многу, некој што се расправа и вака кога гледам, жал ми паѓа, па што? Ова се луѓе од наше мало, наши луѓе се, зошто се тепаат? Во родителите и можда и школото кај што не знам точно, ама мислам оти родителите се највиновни. Имавме сега случај тука младина со балончиња малецки ги полнат со вода и во спалните ни ги фрлаат. Мислам вината гледам во луѓето што го извршија тоа, што е ужасна случка што се случило. Мислам голем проблем има во младината што вакви случаи се случуваат и се нормализирани и верувам дека тоа не треба да се случува воопшто. Треба да бидат казнати. Па јас би кажала дека најпрво доаѓа од родителите, исто и од институциите, но пред се од дома предпоставувам. Аеродром дали е убаво место за живење? Па горе-доле да, функционално е, не е лошо. Каде ја Па не баш. Сега ова младите се безобразни. Па ја мислам дека е убаво и мирно, да. Немаме мали деца да имаме проблеми, дома сме си се стари сме и ни е убаво вака. Стално сум тука на пазар, не сум до сега приметила некој таков ексцес. Сите се фини луѓето, сите се добри, културни. Немам замерка. се биле ли вие лично сведок или можеби жртва на булинг? Па не до тој степен. Јас, например, во основно сум се соочувала со булинг, но не толку екстремно како сега што е. Реално не сум бил сведок и доколку сум бил сведок нормално дека би го спречил истиот во истиот момент, така да секој би можел да спречи таква ситуација доколку настане. Жалосно што луѓето денеска станаа повеќе сирџи од една страна, попрво ќе извадат телефон да снимаат и да направат сер од целата таа работа, него да помогнат да спречат да ескалира во поголем проблем и така. Генерално младите генерации се многу променети, многу слобода имаат генерално земено, така да оставени се повеќето деца сами на себе за воспитување, за одвивање нормален тек на живот. Повеќе прават нешто на своја глава, неколку што слушаат совети или нешто што научиле во животот, така да генерално се е тоа, како да кажам, измешано. Вака јас не, обично избегнувам тие околини што се такви, кај што обично ги има тие тепачки. Да, сум бил сведок. Обично не завршувало добро, пример ќе се пријавил во полиција, ќе се кажало, не знам, знаеш, наши смеси на крај ќе завршат работа или подплатено или нешто така. Ја не сум бил сведок, знаете како, лично, туку од лично искуство што мои пријатели ми имаат кажувале. Не, нормално дека не поддржувам. Најчесто пробам да кажам за тоа или да спречам, ама понекад тешка ситуација кога се повеќе луѓе од прилика. Дека врсничкиве насилства не се или двајца, се групи, 15, 10, кој знае колку многу.
Дали кога бевте вие дете, ученик, имаше булинг? Немаше, не. Ние си игравме игри надвор. Се дружевме, се беше во ред. Без игри. Сега има насилство од телефоните мобилни што ги користат. Не памет. Јас сум веќе на кај 8-ката се приближувам. Не беше така. Се сакавме деца, како деца се почитувавме, се сакавме, се дружевме, се собиравме на игранки. Ама вакво нешто до сега не сум видела. Не, тогаш немаше. Сега се појави ова врсничко насилство. Немаше порано такво нешто. Сметате ли дека казните за врсничко насилство се соодветни? Па, можда би можело и да се модифицира, да бидат малку така да поригорозни, да кажам. Како би дале нели до знаење во иднина што следи ако се случи, ако се направи злоупотреба и така. Институционалната реакција, дали е задоцната, дали брзо реагираат, што мислите? Задоцната дефинитивно. Нема теоретска шанса да се каже дека точно на време реагираат, дека или како човекот што има како му се има вршено малтретирање, премногу доцна ќе искаже дека не му е страв, нормално да му биде страв, мислам малолетник е. Или генерала само, што знам, не сака да каже, дека му е траума. И уште едно прашање, како според вас треба да се намали врсничкото насилство? Како треба да се превенира? Едукација. Родителите номсто зборување со децата, да не ги остават сами на телефоните само, него повеќе да ги насочуваат на спорт, на рекреација. Така, иначе, еве, моите внуци се сите со спорт, па нема такви действија. Со спорт, со музика, со спорт, тоа е. Работата е со полицијата, чувствам не ги сваќаат до толку многу сериозно. Исто и младината, кога ќе видат некој дека е булиран, треба луѓе заедничко да се спредстават, дека најчесто еден или двајца да помогнат, некој нема нешто многу да напрема. Поголема група би можело да го спречи. Не знам, јас пријавив и во полиција, пријавив и на педагогот, за тоа училиште станува збор, ама никој ништо не направи. Дефинитивно мислам дека треба да се почне првен кај родителите, дека многу луѓе не заслужуваат да бидат родители пред се. Мислам дека повеќето од младината ќе се согласи со тоа, дека некои родители премногу лошо ги воспитуваат децата. Зборам од и мои пријатели што им откажувано и јас вака примери што гледам. Затоа би рекол таму да се почне, дефинитивно. Јас лично сам како индивидуа не би можел, тоа системски мора да се промени. Секако треба да се направи голем напор, голем влог да се даде, да се најде една согласност, да се изнедат законски решенија, постапки, да бидат ажурни, полицијата, системот, судот, сето тоа да функционира како еден цел систем за да може да се дојде до некакво решение конкретно.